Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, синоќа одржа митинг на градскиот плоштад во Тетово. Лидерот на партијата Никола Груевски во своето обраќање ги потенцираше разликите меѓу двете политички опции. Да престанат да веруваат дека со распродажба на државните и на националните интереси на Република Македонија ќе се доберат до власт. Да престанат да веруваат дека власта ќе им ја даде некој од надвор, некој од горе, како што Заев тоа го нарекува во СМС пораките до мен духтачи. Да престанат да веруваат дека премиер може да ти да те намести некој од надвор, затоа што во секоја демократска држава, во секоја една држава во Европа, премиер се станува ако мнозинството од народот така одлучи и мнозинството од народот на отворени, фер и демократски избори те избере за премиер. Ние сме тие кои Македонија ја направија да биде на место 94-та, 10-та во светот и 5-та во Европа според добрите услови за правење бизнис, што е основната работа да се привлечат инвеститори. Ние сме тие што Македонија направивме држава со најниски даноци во светот. И тоа е еден од основните услови за да земјата е атрактивна, за да доаѓаат инвеститори, за да домашните инвеститори се охрват и отворат нови работни места. Драги пријатели, кантонизација, што значи тоа? Дали некому и дали на Заев му е целосно јасно што значи кантонизација? Кантонизација значи создавање држави во држава. 5 или 6 помали држави во границите на Република Македонија. Но со ингеренции, како што ги има сега Република Македонија, минус, да речиме, надворешната политика, валутата и минус армијата. Се друго би се пребацило, би се префрлило на решавање на новите влади на кантоните. Тоа значи дека кантонот овде во Тетово ќе решава за се друго, освен за денарот, зашто ќе решава Народната банка, за армијата и за надворешната политика, дали Македонија во Обединетите нации ќе гласа за Израел или за Палестина. За се друго ќе решава владата на кантонот тука, и за здравство, и за полиција, и за се. Носителот на листата од оваа коалиција, Владимир Ѓорчев, и кандидатот за пратеник Горан Манојловски, со приоритетите за вложување во Тетовскиот регион. Кога одам од врата до врата, кога одам по градовите и селата, и членови на СДСМ ни велат, долги години гласавме за СДСМ, која ќе поминува, ќе гласаме повторно за СДСМ. Но ваквите идеи, ваквите идеи на Зоран Заев нема да ги поддржиме. Ваквите обврски на Зоран Заев и СДСМ нема да ги поддржиме. Од тие причини, ајде да се обединиме, ајде да бидеме сплотени, ајде да бидеме сложни. Во својата нова програма за Тетово, Тејарце, Барвеница и Гуновце, Боговиње, имаме план за реконструкција и изградба на локални патишта. Исто така се планира инвестиција во износ од над 1.200.000 евра за третман на водите со изградба на филтер станица на реките Пена и Студена вода. Се планира и гасификација на нашиот регион со изградба на магистрален гасовод од Скопје преку Тетово до Гостивар, делница долга 86 км, вредна 29 милиони евра, како и секундарна гасоводна мрежа долга 186 км, инвестиција вредна 22 милиони евра, во која треба да се поврзат, односно да се гасифицираат 26 општини во Западна Македонија. Но ние не ги заборавивме најмладите, покрај владините мерки за стимулација на наталитетот во Македонија, предвидовме изградба и на нова детска градинка во Тетово. Во Тетово се изгради нов ургентен центар, опремен по најсовремени стандарди. Набавен е комплетно нов ангиограф, апарат за компјутерска томографија, апарат за магнетска резонанца, како и многобројна друга медицинска апаратура. Присутните на митингот во Тетово ги поздрави и пратеникот во италијанскиот парламент со над 20 годишен стаж Ѓузепе Галати од Демократската партија на Италија, што е сестринска партија на ВМРО-ДПМНЕ.